Колега, не ми беше намерата да делам етикети. Тоа што го читам, значи, нема потреба повеќе од ваши или наши. Претходно тоа веќе е излитена тема. Важно е дека она што го говоревте пред избори и сега што се очекува е професионалност. Она вие го ветувавте, дека ќе има професионализација, односно луѓе кои ќе бидат на одговорни места, меѓутоа претходно воопшто не етикетирани, поврзани со политичка партија. Тоа јас сакав само да го предочам. И навистина очекував дека човекот си е океј, човекот си е професор на факултет, меѓутоа со она што тој така делувал, тоа како пишувал, каде бил, што работи во моментот и партиски е наклонет, всушност кажува дека не го исполнивте она што го ветувавте, дека на такви позиции ќе ставите чисто професионалци. Инаку не ми е намерата да етикетирам некоја, да немам факти и аргументи за тоа. Благодарам.